Добро, за ова се разбравме. Ова што беше сега? Ова е влага директно у телефонот, у USB-C, приключокот. Само у C, така. Добре, двата има за C. Не, не, C, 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 C. Тоа ми интересува. И имаш еден микрофон, бежичен, например, подалеко ако го снимаш, ова ќе фати и гласот, ама... Ова, не бе, добро, буви за гласиш ако ќе се става, така. Имаш и други варианти, од типот, чека се. Ајбе, кажи ми боја која ги снимам, вака ем ги... Вајца. Вилма, како е? Добре. Добро, ти шо не се разбираш во фугу, откако дојдов ке те отеше во прашање. Ова, например, се два предаватели. За двајца соговорници, ако прават интервју, на двата им ставаш микрофони со бубици, а имаш еден приемник кој што ќе го намонтираш на тоа и добро, со кавоќе ќе влезе во телефон. Добро, ова е, например, кога е Мариќ, ако ме овие визави двајцата и ваа бубици. Значи, така? Можеш и вака, а може и со бубицата да го испаркираш, бубицата да ја стаиш тука, добро, да не му се гледа да, во кавоќ чурило. Так, так. Добро, значи со кабелче влагаш у телефонот и си го снимаш идеално звукот. Така, така. Значи има и па добро, значи вака. Сега прва фаза ми е најбоља. Види, нема да има зијан и од тоа, па после и од тоа, така? Да, верно. Просто со ова сум седешил со него. Значи прва фаза ми е мене најбитна. Ова и ова. Да, или место ова можеш тоа другото да го земеш. Со цена се 1000 две. Е, па онда другото да бракијам две. Со две, да. Добро, значи ја ќе си ставам едно. Да, и него друго да, и ова ќе настима да, заедно, така. Да. Баш да ја многу викам. Ја и вака тебе да те снимам, ти кога збориш така во грлацу, а ово има нели две два микрофона и заднински, искаш што да ти кажам. Значи најбоља варијанта е за мене ова и ваквиот со две, со две. Да. Така? И до, евентуално да го размислиш пакетот, евентуално. Е, сега ги кажам пакетот зашто ми.